Кажете ми, дали ќе отворите вратата за попишувачите, за пописот кој ќе се одржува на 1 април? Со ваква ситуација не. Не, затоа што не се осеќам сигурен. Која е сврхата да роднини не примам и да се само четворица дома, а надвор непознати лица да, од надвор кои не ги ни знам ни кои се, ништо. Без разлика и дали ги запазиле они протоколите или не, поминување низ 10, 20, па и 30 куќи, сепак нормално е да се плаши човек. Дали ќе отворите вратата за попишувачите? Ќе отворам. Да? Тоа треба, 20 години немавме попис. Зошто да не? Не, не, не. Нема да отворите вратата? Не. Ќе може. Бидејќи имам семејство, не, и не сакам никој. Јас, синот до мене живее, значи со него не комуницирам, а камоли на друг. Па видите, и јас сум да се одложи. Најреално да се одложи. Значи, не е времето за попис. Не, не викам дека би требало сега одма да се направи, ама кога би бил, значи би ја отворил. На 1 април, па сега не знам да ви кажам, со оваа ситуација некако многу тешко. Многу се разболве секој ден, баш пред некој ден гледав видео кај што се кажи дека имаат слободни кревети, а дечко објаснува дека татко му и баба му не може да ги внеси во ниедно место затоа што немаат едноставно слободен кревет. Дали ќе отворите вратата за попишувачите за пописот кој ќе се одржува на 1 април?